Комбо бокс уредот ZTE MF283V е 4G модем рутер кој овозможува интернет врска преку LAN кабел, како и бежична Wi-Fi врска со брзина на пренос на податоци до 150 мегабити во секунда. Фабрички, бежичната мрежа од вашиот комбо бокс уред е вклучена и можете да се приклучите доколку го направите следново. На вашиот смартфон или таблет притиснете Settings. Притиснете Wi-Fi и ќе се отвори нов екран каде ќе бидат прикажани сите Wi-Fi мрежи во околината. Побарајте го името на вашата Wi-Fi мрежа, кој можете да го прочитате од налепницата, залепена на долната страна од модемот. Притиснете на името од мрежата и ќе се отвори прозорец, каде ќе треба да внесете лозинка, која на налепницата е именувана како Wi-Fi Key. Штиклирајте Show Password, која опција ќе ви помогне при внесувањето на лозинката. По внесувањето на лозинката, притиснете Connect и за кратко време ќе се приклучите на Wi-Fi мрежата од вашиот комбо бокс уред. Доколку сакате да го промените името на бежичната мрежа и лозинката, направете го следново. На вашиот смартфон или таблет отворете интернет пребарувач и напишете 192.168.0.1. Ќе излезе прозорец за логирање и ќе ви биде побарано да внесете лозинка. Фабричката лозинка прочитајте од налепницата, именувана како Website Password. Пишете ја лозинката и притиснете Логин. Од менито одберете Wi-Fi Settings. Потоа на следниот екран повторно одберете Wi-Fi Settings. Избришете го фабричкото име на мрежата во полето Network Name SSID и напишете свое. Во полето Password притиснете иконата око, со што ќе се прикаже фабричката лозинка. Избришете ја и напишете нова лозинка со најмалку осум карактери. За да се сочуваат сите промени, притиснете го копчето Apply. Системот ќе ве извести дека сите поврзани бежични уреди ќе се дисконектираат и дека ќе треба повторно да се конектираат. Притиснете Yes и ќе се појави пораката Success. Притиснете ОК, со што ќе се затвори прозорецот. За повторно да се приклучите на бежичната мрежа, појдете во Settings, Wi-Fi и побарајте го новото име на мрежата. Притиснете на името од мрежата, во прозорецот внесете ја новата лозинка и притиснете Connect. После неколку секунди ќе се приклучите на вашата бежична мрежа. Ви благодариме на вниманието.